Dobrodošli znači na današnjoj debati ovdje o opština Čaj. Denovimo centar, znači ne mnogo daleko od tuka, se slučilo nešto što vjerojatno retko se gleda po evropskite demokrati, blokada i na neki način vandalizam od lokalnata samouprava od strana na grupa građani. Ili može bi ne je tako, ne znam, može bi nekima drug stav. Da li je ova, može bi, istinskata ilustracija za to kako se svaki opštinskata vlast od strana na tije što je izbran? Се чини дека предлого траат пубертетските проблеми на локалната демократија во Македонија, речи си без исклучок со секоја промена се инсталира партиска гарнитура повеќе или помалку од административци кои се блиски до тие што победиле на избор. Овој пат, значи, ќе дебатираме на тема партиска општина или општина на граѓаните. Со нас е политикологот Јове Кекеновски, политичкиот аналитичар по прецизно, градоначалникот на општина Чај Ризет Меџити, членови на Советот на локалната самоуправа и Мобиличковски претседател на Либералната партија. Требаше и Албер Мустију да биде со нас, меѓутоа имаше мала сообраќајна незгода и еве во негово име се извинуваме што не е присутен. Со ова серија дебати која што ја организираме преку два месеци, сакаме да ја потикнеме интелектуалната, академската, експертската јавност, активно да се вклучи во развојот на диалогот, она што се чини е постојано дефицитарна работа во Македонија. Особено ми е важно активното учество на граѓаните во овие дебати. Сосема кусо дека проектот е поддржан делумно од програмата Сивика на Центарот за институционален развој ЦИРА. Дебатите се поддржани и промовирани од страна на фондацијата Идеја Југоисточна Европа. Добар ден уште еднаш и може на почетокот едно генерално прашање до господина Кекеновски за тоа колку граѓаните и партиите ја разбираат локалната самоуправа и демократија во Македонија. До каде е разговорот на ова проблематика? Добар ден и од мене. Почитувани дами и господа, добар ден и од мене. Благодарност до организаторот на оваа трибина да ме покани да кажам неколку зборови. Бидејќи јас долго време се занимавам со локалната самоуправа, а впрочем се тргав на таа тема. И тоа токму околу партиципацијата на граѓаните на локално ниво. Значи, што се однесува до прашањето, сметам дека во еден сегмент локалната самоуправа е отидена доста напред, поготово после Охридскиот договор 2001 година и имплементирање на оној дел за децентрализација на локалната власт, сметам дека е отидена доста напред и голем број на општини ги добија своите надлежности како што доликуваме на современа модерна локална самоуправа и сметам дека поголем дел го оправда своето постоење, до сегашно постоење, односно функционирање во делот на локалната самоуправа. Меѓутоа, во друг сегмент, сигурно треба да бидеме задоволни во поголем обем со целокупниот процес на децентрализација кој што се одвива во Република Македонија. Меѓутоа, токму по она што денес е тема на оваа трибина, сметам дека не можеме да бидеме задоволни. Тука не само општината, не само општините, туку и целата држава фонда на испитот на политизираноста, односно партизираноста. Впрочем, јас ќе ве подсетам што пред неколку дена, пред два или три дена, кажа председателот на парламентарното собрание на Советот на Европа, кој што јасно укажа на оваа моја констатација дека политизираноста и партизираноста се најголеми пречки, односно се најголеми виновници за кршевините институции на системот во Република Македонија. Значи, во тој сегмент ние не можеме да одбегнеме и локалната самоуправа. Значи, партизираност на јавната администрација е еден од најголемите проблеми со кои што се соочуваме, за која што, еве, јас да не должам, би земал збор подоцна кога ќе се развие дискусијата и би мостел збор на моите колеги пријатели. За господин Филишковски, дали нагласената партизираност на локалната самоуправа може да биде објаснување за она што се случува деновија во Скопје или граѓаните погрешно ја сваќаат локалната демократија? Може ли некаква врска да се направи за оно што се случува конкретно во центар? Во основа, прво благодарам за поканата и да можете да ви се обратам. Во основа,
Сметам дека се го плаќаме данокот на нерационално скроена територијална организација и неправилно направени, односно номинално предадени надлежности. Ќе дозволите да кажам дека во основа, во центар ги гледате грешките на можноста од трослојно влијание на простор на еден простор. Што тоа значи? Дека државата може да купи или да прави споменици, дека општината може да направи детално трудовистички план, а тој да се однесува за да централни градски площади. Тоа укажува дека ние немаме функционална поставеност на локалната самоуправа и експресијата на незадоволството, чии да и од кој да е причина, сега нема да набегаме политичкиот аспект, покажува дека всушност кај нас локалната самоуправа не постои за граѓаните, туку е политички производ и производ намена за политика. Од тие причини, дозволете да ве шокирам, така да кажам, со неколку либерални политики, кои што морам да ги споделам токму од причина што сметам дека е дојдено времето кога по 10, по 11, по 12 години од рамковиот договор. Ние мораме да сватиме дека влегуваме во нова фаза. Во фаза кога треба да ги процениме ефектите, да ги коригираме слабостите, да ги искористиме предностите на ново воспоставениот систем на локална самоуправа, токму врз основа на тој договор. Односно, врз основа на нашиот устав. Имено, сакам да го отворам овде и да го поставам прашањето. Дали, според Либералната партија, тоа е потребно, но дали е потребно, и според граѓаните, воведување на двостепена локална самоуправа? Моментално неможно според устав. Дали е подобро да имаме региони, како што ги имаме развојните региони, кои што се решава за прашања не само од политички, туку од многу реален аспект. Транспортни прашања, прашања на средношколците, на транспортот на средношколците, да речеме. Прашање што во Скопје не го чувствуваме, но Скопје го финансира и транспортот на општините околу Скопје. Прашање на третман на отпад, прашање на третман на односно на водоснабдување и третман на комунални на производи. Втора работа, да ве прашам следното. Дали сметаме дека комуналите кои што се плаќаат при градбата на згради се инвестиции? Не. Тие се средства на општината. И овој дури и овој спор кој што се јавува и во моментот не само околу локацијата, туку и она што има проблем и општина Чај, и општина Кисела Ова и сите општини. Е прашањето на тоа кои се изворите на финансирање. Комуналните не се избори на финансирање, тие се средствата на општината за овозможување на нормална инфраструктура, неопходна, струја, вода, патиште и слично, неопходни за станарите во новите згради или корисниците на новите деловни простори, да можете да ги користите правилно што зависи. Со тие причини, сметам дека е потребно и локалната самоуправа да биде извадена од рацете на политичката манипулација. И нема само потреба од дефинирање на поголеми, односно второстепени форми на организирање на општините, туку и на организирање на општините според нивниот вид. Градот Скопје ќе ве потсетам дека има над 40 села во својот состав. Не, тоа не е можно за една урбана метрослова. Ако сакаме да направиме вистински производ во Македонија, мора да има урбани и рурални фондови. Затоа што тие треба да има пристап до различни фондови, кои основа на кои ќе ги остваруваат потребите на граѓаните. И затоа ќе дозволите и јас да не ве надолго во моето уводно излагање, на фрлајки ги овие, би рекол, прашања кои што треба да одговориме сите, за да видиме дали имаме можност да дојдеме до пристап до повеќе европски фондови, до повеќе развој врз основа на локалната средина и локална самоуправа. Уште еднаш само сакам да ви се заблагодарам на можноста да изтекна мојата подготвена одговора на вашите прашања. Што се однесува на прашањето за децентрализација или политизирањето на администрацијата.
Смятам дека е тоа еден нов феномен малкото широкото общината или организацията на самата община. Тук може да се покрива две прашения. Едното е, ако вземете фонд за жалба в отчай, 5 годишно или 6 годишно дете, по-лесно ги вивести за съставът на политическите партии, отколко се спомна и Дерфи Пълзга и Клоп. Това е за жал нашата реалност в нашата общество. Всекако декато, всекой нас е политизиран. И за това, поздравам Максим Чекона, темата за това, това тема може да придонесе начин към политизирането на организацията и обществото, но трябва да размислите дека и другата страна не прави много редко. Да се случи да добие независим кандидат. Не има независни политики. Главно наблюдателите в Македония се подредуват за кандидат на политическите партии. Все пода ги изтъкнат две прашения за кои са кандидатуваме по същински въпроси. Дали политиките на общините или политиките да се фокусираме пък за някакви конкретни прашения. Другото прашение е общината Чай, община Гострога, община Кичо. Имате една специфика от срезни от другите общини от това и какво резултат има Охридски договор, къде за първ път имам градоначалника Румелец, който нещо ви отразува и реалността в моя общини. Всекакото трябваше да ги изтъкна пример от общината Чай от 2005 година, къде е най-дов етнически състав, къде бе изостобя маргиноси. Вече на повекито бе маргиноси. Това и салбанци бе работени от 2005 година, всекакото община я отразва реалността, защото ще постоима администрацията на общината Чай. Много изтъкнива и реално и от фактичка броя от броя на гражданите, що живеят в община Чай. Много младите ни са и другите заедности. Institucija.
нивото на професионализација, но еве и во сите други елементи на
дека економскиот момент е важен момент во функционирањето не само на локалната власт, туку и во функционирањето на целата држава, а впрочем тука и во функционирањето на самата администрација. Значи, јас се обидам да бидам малку по-конкретен во делот на темата која што ми е денес и да кажам неколку збори во тој сегмент. Значи, јас имам чувство за сиве овие години, еве не одам подалеку, туку последниве 20-ти на години, дека ние само вербално говориме за мала ефикасна јавна администрација, говориме за некој вид на сервис на граѓаните, а впрочем, според моје длабоко убедување, да не са администрацијата, без разлика дали е општинска администрација или е на повисоко ниво, едноставно мислам дека ќе употребам еден груб збор, меѓутоа се слуги на политичарите. Јас разбирам дека е нормално всека една нова политичка гарнитура која што ќе дојде да донесе одеден мал број на своји лојални соработници, блиски соработници. Меѓутоа, не ја разбирам потребата да се руши базата, која што не ја разбирам потребата кога се руши базата и истовремено да се создаваат антагонизми, дали во општината или генерално во целото општество. И мислам дека кај нас таа мегаломанија на политичарите за апсолутност и за контрола со децени ја осакатуваат администрацијата на секој ниво. И од тука сметам дека недостасува одреден тип на политичка култура, пред се би рекол недостасува една колективна свест, каде што во оваа економска криза, во оваа сиромаштија, во оваа безработица, ние го загубивме компасот, ги загубивме своите вредности и станавме, за жал, обични конформисти и послушници. За мене е недопустиво една општина или една мала држава, сакате Република Македонија, да ја води партиска администрација. Значи, никој не може да му убеди дека немаме политизирана и дека немаме партиска администрација. Впрочем, за тоа говорат и фактите. Минатата година имаше едно истражување на USAID, кое што јасно кажа дека 44% од вкупниот број на јавната администрација се изјасниле дека се партиски определени, односно дека се политизирани. Иако експертите одат уште по-драстично, по-далеко велат дека тоа 70% од целокупната бројка. Исто така еден парадоксален податок од таа анкета која што ја спроведе USAID, која што им беше укажена на партиите на власт во Република Македонија, е фактот што последниве истражувања покажува дека голем дел од граѓаните, па и вработените во јавната администрација, не се зашануваат во партиите поради некоја идеологија, туку поради екзистенцијални причини. Самата реков, безработица го прави тоа. Веле, ако зашлема во таа партија, сигурно помошно ќе дојдам до работно место. Впрочем, постои еден показател кој што вели дека 28% од наработените сметаат дека партиската книжка ќе ги извлече од нивната мизерија. Тоа се катастрофални податоци за администрацијата во Република Македонија. И затоа велам дека недопустиво е една мала земја, како што е нашата држава, да ја води партиска администрација. Ние во Македонија не сме соочени со недостаток на стручни кадри. Напротив, имаме многу кадри кои што, за жал, сите сме сведоци дека ни бегаат од државата. Едноставно, мислам дека основен услов е партиите на некој начин да престанат со досегашната практика или со досегашното мото кое што го практицираат, а тоа е мотото дека на победникот му припаѓа се и може да прави се што сака. Тоа е навистина една практика која што не води кон добро, не води кон наша европска интеграција. Впрочем, некој ја спомна тука и општина Центар. Што се случи во општина Центар? Првите денови на власт, само што дојде градоначалникот, тој на една работи 10-15 луѓе од својата партија. Мислам дека тука почнува можеби сите проблеми на општина Центар. Јас разбирам да работи некој кој што се неопходи, меѓутоа не можете општината да биде место каде што треба да ги работите, оние кои што ви лепале, кои што ви трчале во вашата кампања, наспроти луѓето кои што се компетентни или луѓето што се таму кои што се стручни да ги елиминирате по било која основа. Значи, во секој случај, општинската администрација или генерално јавната администрација, сите сме свесни дека мора да биде стручна, компетентна, професионална, ефективна, ефикасна. И сите оние начала кои што раскадат јавната администрација. Бидејќи, ние сме сведоци, поготово со пропорционалниот систем, честопати на површина, односно на политичката сцена, излегуваат
лоши дури и неедуцирани политичари. И сега ако имате лоша администрација, ако имате лош политичар, каква политика ќе имате? Не можете да очекувате добра политика. Меѓутоа, ако имате лош политичар, а имате добра администрација, сигурно дека ќе прилите за добри политики од сето тоа. Значи, јас би ставил знак на равенство кога имате лоша администрација и лош политичар, и добар политичар, лоша администрација. Ефектот е ист. Можам да речам скоро нула. Значи, лошата администрација е поразителен фактор за секој политичар. Значи, ароганцијата може би една од големите проблеми. Корупцијата е исто така големи проблеми. Меѓутоа, политизираността мислам дека е најголем проблем во се тоа. И затоа, администрацијата мора да излезе од политиката, мора да излезе од политичката. И треба да се третира професионално, да се базира на меритократијата или на системот на заслуги. Прочем, јас ќе ви кажам еден податок, на старата унитарна држава, Кина, каде што се уште не ви владе комунистичката партија на Кина, е првата држава која што е вовела меритократијата и таа функционира до денес. Исто така и Соединените Американски држави, кои ја сватиле оваа лекција и сватиле дека токму меритократијата е еден од столбовите на нејзината демократија. Ако ние одиме во тој правец, ако воведеме систем на заслуги, систем на квалитет, сметам дека можеме да ги исполниме сите оние предуслови за влезање во Европската унија. Меѓутоа, вака како што се одвива ситуација, не сум многу оптимист како ќе биде понатаму целокупната ситуација. Мислам дека господин Бакиев одрази практично на голема реалност и јас би сакал тук да се согласам со желудни луѓе констатации, особено дека регионализацијата практично може да ја спаси децентрализацијата на локалната самоуправа, но децентрализацијата на ингеренцијата, затоа што во моментот имаме деконцентрација во која општини или се некоја форма на аутсорсинг на централната власт. Но регионализацијата исто така е прашање на смисла на промисла, на смисленост. Зошто? Затоа што потребен ви е функционална целина во која граѓаните ќе ги остваруваат потребите. Возем за пример градот Скопје, градот Скопје е практично регион. Пошироко од општинските граници. Притоа, регионално е прашањето на јавниот превоз, да. Регионално е прашањето на комуналните потреби, да. Но ќе го поставам прашањето за следното. Ајде, ако имаме ние одредена година функционална територијална организација, дали сме со тоа конкретно согласни? Со оваа територијална организација, Обштината Сарајево, градот Скопје. По таа основа, градот Скопје е гранична општина со Косово. По таа основа, ние немаме пристап, значи, општина Сарајево нема пристап до фондовите за погранична соработка. Едно од причините да речеме, а тие за градот Скопје не значат ништо. За градот Скопје тие се премали пари, а за општината Сарајево се многу потребни. Тоа се некои неприродни работи кои што ние имаме, во кои што го спречуваме локалниот економски развој низ проекти кои што постојат токму за напредување на локалната средина. Или мислам дека беше општина Брапчиш. Општина од сите тети. Општина со извори на пари, со индустријска зона, со мислам дека беше таа која се лажи. Сега е припоена во општината Центар. Во сите во општината Тетово. Во центарот на градот, таму може да функционира, Джепчиште беше, се изгражда тоа. Во центарот на градот сега се сливаат парите од Джепчиште. Општина која беше, која своите приходи можеше да има подобро за собствениот развој на средства. Во споменатите примерот на Словенија. Словенија е еднакво, така да кажеме, деконцентрирана како нас, но таа пак и направи поголема бројност на општините, бројността на локалните потреби и на локални референдуми. Кој каде сака да биде во која општина? И сега општините се намалува бројот, но се намалува од 200 и нешто што ги има, сега паѓа на помалу бројот. Не сум сигурен дека ние можеме да речеме една општина само го да ја земеме за пример, која постојаше, но сега припоена на македонски брод. И во која граѓаните може да патуваат 38 км во еден правец за да дојдат на шака. Тоа се проблемите на кои ова наша локална самоуправа не одговара. Јас само би посетил дека во моментот во Република Македонија постојат региони, и тоа 7 региони, статистички региони според НУЦ класификацијата. И токму она за што се заводи и што ви кажа како проблеми, всушност е во надлежност на тие региони. Зошто тие не функционираат и не ги решаваат сите овие тековни проблеми, тоа е друго прашање. Очигледно е до капацитетот, до инвенцијата на оние кои што членуваат, а таму членуваат градоначалниците на тие региони. Нема да зборувам
името да дојде да до вокабуларот. Имаме некој зборува за територијална поделба, јас зборувам за територијална организација. И кога ги зборувам моите предлози од ставовите на либералните политики, ставовите на партијата, која ја представувам, зборувам за тоа како се прибираат, а не како да се трошат парите. Сите во принцип знаеме како да ги трошиме парите, тоа е најлесно. Односно како да ги лоцираме. Но прибирањето на парите е многу битно. Е сега, ако зборуваме за 50 до 60 општини во Македонија е оптимална бројка со ова овластување, со овие како се вика со едностепен систем на организација, можеме да зборуваме за тоа. Но тоа значи дека повторно општините и граѓаните ќе ги држиме надвор од пристап до многу повеќе пари кои не се од домашни фондови. Ако е тоа целта, во ред. Јас мислам дека тоа не е целта и не треба да биде целта. И затоа некогаш помали општини со основни задачи бараат помала администрација, а регионите може да решат, значи, административни со промислена креирање. Значи, не е нешто што денеска политика да го става на маса и потоа го завршува. Поента да е, во делот на областувањето и во делот на трошоците, јас можам да кажам на член на Советот на град Скопје од 2005 до 2009, овие проблеми што ги зборуваше во тојата жители, истите ги имам видено на ниво на град Скопје. И тоа ви ги кажам, затоа што тој града поврзе во себе 10 општини, треба да изврши комунални услуги во 10 општини, по јавни превоз има повеќе од 10 општини. Треба да плати исто така грејење за не знам колку 30 дена средни училишта. И сето тоа се прашање кои државата го ги даде, кои така, еве ви сега вие занимавате се тоа, одлично, децентрализираме власта. Затоа да, општините и градот Скопје се само аутсорсинг. Значи за да прошириме пат, она Првомајска нешто се шираше, таа е била улица под надлежност на градот, дел е под надлежност на Општина Кисела Вода, а дел е под фонд за магистрални и регионални пакшти. Значи ние реално имаме држава која не верува во капацитетот на собствените граѓани, а целта на локална самоуправа е друга. Граѓаните да може да практикуваат демократијата и своите права директно. Рамнички Рими, поближе водачите се порени Рибик на комуна Чеји, дека што има истин, дека има десетра резини, си пара курс, подбиде на време, да не кажа. Додека се тоа е течен фаза, школата е нешто, но се виждате школата е нешто. Реалист, аз не е. Представи, дисто, може да ми е това да е дисто, преди една комуна, на това се вижди, каме се зрели, така им на това што ли не е, само ни не е се пие. Но за това ми си кара реза. Ние се мали, аз не е. Я не видно, че аз няма да му бъде. Емоци трябва си при ингеренция на цели екзистот на един бъдещи закони, по ен ден укрещенуват, а пригод нашия комун, традиция примаме. Натам тие дешен, а пас дешен, не редатуват патијата, кој бъдем регионализирани. Курден до, седен до, ну ли ги поречни, че вършни елементи дуват към до патијата. Една жнирт, кај бъдат само едно категорите, че може ми кът елемент на рамка на дискута. Цей го регулятори проблеми е, натам е не знам, един фискал, шум е виден на Република Македонија. А јо, ти се си пати да дуват та едни елементи, че ги дуват тъщият пропара, да знам, не се дуам деструктивите си дойзни. Та не на парапора си като чешните концентрини, он не пай долу. Не на те чешните концентрини, правеки ти са. Ингеренца, че јаме не дече да вас, канка дуват те концентрини на менеджмент на тоа да може да се само како да го менеджи на последниот блокад, тие ра компетенција не е. Посебно ти тие двоте што едно не зимира што зиде и сега алиаси, осе нивели дури последниот блокад, кошти не се многу зиде, тоа што проблеми се кажа да не може. Промените се видени па желим регионал, сиги реалист, сите да се мени тие поради на
не помени, че там бъдам да ще ръчна тези видео политики. Пър парафите не е стандарта на специфичната норма, вече тук предпочим на Европейна батера, два лиди, които има жена, и Силия, че ми се че е не една република мазонист, регионни към, от кое се е функционално. Еден укан аз и фар Монсие, административ, като сме нажува, ме отече и как се компетент. Ве GCC јам имедими се зиле едетни на тоа. Кое ве чеше че јуве потешува ние на тоа зиле? Да се ли палял шум и ние пак проблеме, че парачите за ние за проблеме на тези на сиди дете прежирам зиле. И ми е фил по тези пустите тога. Последно пак е тема, че Zdravstvo je tím po komuna patřil, to se komuna šedále. Oni mě dají se čeště, ošla jo, čendrona jo, že je tam de parafosti. Pořád ještě nikdo nezná věci. Dělí kuky měří mě pětí, jen tom, že tam se moskvěni komuna patřil. Ale mě dají se téma, karáme mi věděl, kak podvodit, nikdy pak matkal. Se dita jo, že Ова се гледа, пошто ќе докладе за нејќа посредите на ова. Ама ми ша там шачери, партиалка, па шачери се да. Ще има мен мир, ще се приятие един проблем. Ама приятие, бази да лето на посредни. Ама ми прагазин, па ни не пак пусти. Шанието на сега, че ви това не се чувствите, прилог ми е прекрасен. Мисля, че се съгласувам по-полно, затоа што Лензива за медиуми, да кажа, така, ние имаме държава и общини, ги напираме политика. Е сега, в тази смисла, значи, клиентелизма, кой влада и до политиката, и до економията, ги создава и как да кажем, кадровски клиентелизира самите администрации на сите нива и в сите, економски ентитети. Но тие не е прашение на клиентелизъм, политически работа, ние не сме клиенти на своите граждани. И тоа се гледа и во парламентот, тоа се гледа и секаде. Дозволете една сугестија. Во делот на средните училишта, ние имаме потреба да разчистиме дека, во делот на регионализацијата, значи, јас мислам дека ние имаме потреба да признаеме дека ние немаме логичен распоред на ученици, врз основа на економските потреби на сите средини, на обштините, значи, воопшто на предприятијата, бидејќи тоа се прави во канцеларија во Скопје. Да ви кажа, наистина мислам дека во Скопје не може да се направи реална представа колку ученици во себе да заплати во тектора и ученици за потреба. Затоа што тоа е прашање на притисок на локална комуникација меѓу економските елити во тие средини. А во делот на здравственото мапирање, значи, извинете, јас не можам да избегам од своите опозицијски ставови, морам да кажам дека последиците на здравственото мапирање, на одложеното здравствено мапирање, и на нејасната улога на примарна, секундарна и терцијарна здравствена заштита, доведува до тоа да секундарната здравствена заштита, која исто така е регионална, биде прескокната и да имаме нефункционален здравствен систем во кој мафичниот лекар е собраќаец, секундарната здравствена заштита е мост и се завршува во терцијарната здравствена заштита. Јас сакам само да прашам како мислите да изведете ова, да реализирате ова идеја за регионализација, така ја крстихме денеска, без да се направи департизација. Еден банален пример, Куманово, двајца братучери, едниот од една партија, другиот од друга, едниот на државното водоводно предпријатие, другиот на локално, се случи конфликт, цел град немаше вода, например. Како? Ова е банално, меѓутоа е многу суштински. Значи, како ќе се изведе тоа без прва фаза која што би била департизација на локалните власти? Е постои ниту еден процес што е сам за себе и што се води издвоен. Сите процеси се паралелни. И ако мислиме дека департизацијата нема да биде помогната, е само процес, значи регионализацијата не е процес што се прави од денес за утре, тој бара многу смисленост, зошто, како се прави, на кој, до кој степен и така натаму. Но тоа може да го прават само и до кој степен, тука, значи, што е се практично да се направи. Во друга страна, политичките партии, ако пуштат киднатираните администрации, киднатираното обштество, киднатираната критичка мисла. Значи не е само поставяха администрација, така да речем, ако има вие кои ще се работи в администрацията, кои имаат много по-малко приписот, да убедува политички, от што има владни организации, академски, образовни структури и слично.
Зошто? Зато што ако ние ги отвориме реално потребните прашања и ги поставиме на нормална логика на 21-виот век, што има економска, така да кажем, одржливост, тогаш можеме да дадеме до суштина. Затоа, ниту еден процес велам не може да се одвесаш, ниту еден процес не може да биде кој што го замислува една политичка партија. Јас нудам едно решение, но тоа не значи дека е најдоброто решение. Најдоброто решение е да биде мнозинство. Зашто Кеновски само сакаше да сугерира изгледни решенија, па да го закружи на ова што го дебатираме. Да. Значи, ако сакаме да надминеме оној наш став, оној наш печаток, да надминеме партиската општина, да ја надминеме партизираната администрација, постојат голем број на мети кои што ни стојат на располагање, инструменти кои што ни стојат на располагање, кои што ние за жал и не ги користиме доволно. Прво, сигурно дека мораме да ги засилиме тие механизми на обществена контрола над не само на општинската администрација, туку генерално и на јавната администрација. Веќе ја гледаме зголемената улога на невладиниот сектор, токму во една ваква ситуација и сигурно е пожелно да тоа биде што е можно почесто и во наредни ситуации. Да имаме тука еден зголемен ангажман на опозицијата, каде што секој предлог да не биде амблок отворен од опозицијата, туку на некој начин да биде сите добри примери, добри практики и предлози да бидат прифатени од страна на опозицијата, да се подигне како индивидуалната, така и колективната свест, и сигурно дека тука доаѓа во предвид и волјата на политичарите од власта, каде што треба да покажат една реална волја за една непристрасна, за еден објективен конкурс при вработувањето на кадрите во администрацијата, дали е тоа општинска или пак е на повисоко државно ниво. Исто така, мислам дека треба да во иднина водиме сметка повеќе да изградиме еден систем на јавна контрола во систематизацијата на работните места во сите институции и сигурно дека за мене еден приоритетен проблем е да се редефинира онаа програма за стручен испит на јавните и државните службеници, особено во таа содржина на испитите за влез, за кој се може да влезе во јавната администрација, бидејќи вака како што се поставени работите, очигледно дека секој со секое образование ние формално-правно имаме законите, имаме условите, меѓутоа имаме законите, имаме условите кои што ги предвидуваат законите, меѓутоа за жал во пракса тие не се практикуваат. И затоа апелирам до воле на политичарите, доследно спроведување на она што го имаме зацртано како позитивна законска регулатива. Не, за промена, јас имам че нема да додадам нешто или нема да коментирам, бидејќи имам можност да се изразам со мои ставови, да изразам само благодарен за поканата и да докажам дека едно решение што се нуди не значи дека е најдобро решение. Тој е политички диалог меѓу сите, треба да поди. Ние можеме да бидеме презадоволни затоа што чухме низ за решение овде, а тоа и ни беше намерата, значи да разговараме, да погледнеме директно во очите на сите проблеми кои што ни се појавуваат на пат. Намерата ни беше и да се подобри квалитетот на локалните власти преку вакви дискусии, да се подобри и да се развие меѓу етничкиот диалог, секако да се подобрат крај на цел меѓу етничките односи, да се потикнат и заедно обществениот активизам во Македонија. А уште еднаш Дебати МК, проектот на Diversity Media, е подржан со грант од ЦИРА. Благодариме, поверете, значи на секоја наша наредна дебата се надевам оставите податоци, ќе ви информираме да го се заинтересирани да ни се придружите.